Неговите почетоци се со инпродукција. Игор Андреевски во интервју за InTV вели дека соработката продолжува и во иднина, а најавува нови песни и видеа за следниот период. Дали ќе кажам, може ќе лажам, но вистина е дека се уште те сака. Времето тече, спомени влече, меракот не поминува. Дали ќе кажам, може ќе лажам, но вистина е се уште те сака. Пред само краток период, младиот и доста талентиран пејач Игор Андреевски во соработка со Инпродукција сними спот за неговата најнова песна «Вечна да е Македонија». Но ова не е негова прва соработка со ИН, тие предходно го изработија и неговиот прв официјален спот за песната «Спомени». Да, јас и почетокот го почнав со ова со Инпродукција и ќе го продолжам, ќе продолжам соработката, бидејќи сум многу задоволен од вас. Колку беше задоволен од спомените и од видеото, навистина прекрасно видео со секако и таму беа прикажани убавините на нашата Македонија? Да, спомени беше снимана во западниот дел на Македонија, во Маврово и Галичник. Помина исто така преубаво и тогаш не послужи времето, како и денеска. И мислам дека се беше супер. Тоа може најдобро да го кажат гледачите и слушателите, како што кажам. Во видеото за песната «Спомени» покрај Игор се појавува и прекрасната девојка Марија Велјановска, која одлично се снајде во незината улога. Инаку, младиот пејач зад себе има веќе 7 песни, од кои и една преработка на македонска народна песна. Во следниот период најавува комплетирање на неговиот прв солистички албум. Времето тече, спомени влече, меракот не поминува. Дали ќе кажам, може ќе лажам, но вистина е дека се уште те сака. Времето тече, спомени влече, меракот не поминува. Дали ќе кажам, може ќе лажам, но вистина е